итните служби чии што вработени дежураат за време на празниците, а ќе бидат во приправност за време на новогодишната ноќ, добија пригодни подароци од локалната самоуправа на општина Крива Паланка. Традиционално, 8 година поред, градоначалникот Алексовски ги посети полициската станица од општа надлежност Крива Паланка, територијалната противпожарна единица и итната медицинска служба и им врачи електрични апарати согласно претходно остварената координација за нивните потреби. Им ги честиташе празниците на вработените во дежурните служби и упати благодарност за нивната посветеност во работата. Им доделуваме по еден скромен поклон, како едно внимание од страна на Општина Крива Паланка. Обично претходно ќе ги прашаме што имаат потреба и зависно од нивните потреби ќе им купиме нешто, ќе им ја честитаме наредната нова година. Овие служби се служби кои би требало најмалку да имаат работа во текот на најлудата ноќ, невеселата ноќ, кои не би требало да бидат пренатрупани со работа. Единствено, дај Боже да имаат ова служба што е здравствениот дом, да има повеќе мали дечиња да ни се родат, да имаме што повеќе, едине гинеколошката служба, да има што повеќе работа ова година. Еве, на сите им ја честитавме новата година, посакавме успеси во наредната. Службите информираат дека се е подготвено за да мине во најдобар ред дочекот на новата година и празничниот период кој следи.